Со 70 гласа за, Собранието го изгласа Законот за спречување и заштита од дискриминација. Законот е едно од клучните барања и за влез во Европската Унија и усогласување на националното законодавство со она на Европската Унија. Со законот се обезбедува принципот на еднаквост и спречување и заштита од дискриминација во остварување на човековите права и слободи. Со законот се забранува дискриминација врз основа на раса, боја на кожа, потекло, национална или етничка припадност, пол, род, сексуална ориентација, родов идентитет, припадност на маргинализирана група, јазик, државјанство, социјално потекло, образование, религија или верско уверување, политичко уверување, друго уверување, попреченост, возраст, семејна или брачна состојба, имотен статус, здравствена состојба, лично својство и обществен статус или било која друга основа. За прв пат, Законот за спречување и заштита од дискриминација во дискриминаторските основи ги вклучува и сексуалната ориентација и родовиот идентитет. Пред него сите граѓани се исти и секој има право да се определи како се чувствува и треба да биде почитуван затоа што е различен.